Со планираното воведување на електронските картички, цените на билетите за јавниот превоз во Скопје ќе се намали. Намалувањето на цените се случува во речиси сите видови на возења, а покачување на цената нема во ниту еден од случаите на плаќање. Повеќе од 6 месеци екипи на градот Скопје и екипи на јавното сообраќајно претпријатие работеа на овој систем за уведувањето на електронската картичка или електронската наплата на билети. При ова, би сакал исто така да потенцирам дека во скоро сите видови на картички има намалување на вредност. Значи, и во месечната, и во годишната, значи во месечната е минус 60 денари, значи помалку се плаќа, во годишната минус 660 денари. Со новиот систем на плаќање, граѓаните ќе можат со една картичка да се возат во два автобуси. Со тоа се врши дупло намалување за плаќањето на картата, доколку патникот се префрли од еден во друг автобус. А доколку се префрли во уште еден автобус, цената се намалува за три пати. Напоменувам и потенцирам дека апсолутно не станува збор за зголемување на цените, туку категорично тврдам, што и може нели да го видите од она што е веќе објавено, дека буквално секоја цена која што ги имаме на моментално билетите кои што се во употреба се намалува. Исто така, воведуваме една палета, една серија на нови билети, се со цел значи да им овозможиме на граѓаните подобро и поефикасно да го користат јавниот транспорт. Откако ќе се имплементира овој систем, картите веќе нема да ги има во хартиена форма. Единствено нешто што ќе може да се користи во градскиот превоз се неперсонализираната и персонализираната картичка.